Станува збор за 51-годишен жител на селото Положани Прилепско, кој во повеќе наврати сексуално се изживувал врз девојчиња, 4 години, од периодот од 2012 до 2016 година. Исто така тој со употреба на сила и сериозни закани за да ги спречи девојчињата да го пријават, сексуално се изживувал во нив неколку пати во последните 4 години. Инаку мајката на девојчето минатиот викенд во полициска станица во Прилеп пријавила дека девојчето било полово нападнато во летос кога имал, во 2012 година, кога имало 11 години. Како напаѓач, родителите го посочиле братучедот на таткото на детето од село Положани. Според нивните искази, тој во период од 2 недели во повеќе наврати сексуално се изживувал врз девојчето. Според информациите од полицијата, мајката на девојчето заедно со нејзиниот сопруг често оделе на поле за да берат тутун. 51-годишниот жител од селото Заполчани го искористувал тоа нивно идење на поле за да влезе во нивната семејна куќа и во собата на нивните деца, каде потоа сексуално се изживувал врз нив. Напаѓачот не запрел се додека девојчето не му рекло дека ќе каже на татко си. Од тогаш до скоро, до неодамна, тој немал никаков физички контакт со девојчето, освен тоа што му испраќал СМС пораки и пораки на социјалните мрежи. Девојчето од срам и од страв не го пријавувал делото се досега. Исто така во јули годинава сторителот повторно во неколку наврати го повторил делово, меѓутоа девојчето овој пат собрало храброст и кажало на своите родители, кои пак случајот го пријавиле во полиција по 4 години криење од страна на 15-годишното девојче, кога тогаш имало 11 години. Судија од Основниот суд во Прилеп денес му одреди 30-дневен притвор за сторени две кривични дела: полов напад врз дете кој не наполнило 14 години и силување.